Почитувани граѓани, денеска заврши петата форумска сесија од Буџетскиот форум на Општина Струмица 2019-2020 година. Граѓаните вечерва на оваа пета форумска сесија слободно одлучија да најважни развојни програми како дел од буџетските програми бидат развојната програма Ј и Б, уредување на канал Крушевска Република со освоени 85 поени. Развојната програма ЈЛА, изградба на мрежа за гас со освоени 77 поени. Развојната програма ЈДА, изградба и реконструкција на локални патишта и улици со освоени 70 поени. Во рамките на оваа форумска сесија, граѓаните вечерва се одлучија и за три најприоритетни проекти, односно проектни иницијативи, кои се компатибилни со овие развојни програми за кои што тие се одлучија дека во наредната 2020 година се едни од најважните и на кои треба да им биде ставено најголем фокус во однос на нивната реализација. За најприоритетен проект вечерва граѓаните го избраа адаптација на улици и тротоари за достапност за лица со посебни потреби и поставување на рампи и звучна сигнализација. Втор по важност приоритет се одлучија за проектот поставување и обележување на автобуски постројки на места каде се чека за превоз на ученици. И третата проектна иницијатива, која тие сами ја предложија, а ја изгласија како најприоритетна, е реконструкции во основните училишта за енергетска ефикасност на зградите. Се надевам дека оваа е доволна потреба дека Општина Струмица работи транспарентно, отчетно и заедно со граѓаните работат на креирање на буџетот и во тој контекст реализација на истиот. Сѐ она што денеска се случи како одлука на граѓаните, дефинитивно градоначалникот на Општина Струмица заедно со општинската администрација го превземаат како обврска да ова сѐ биде дел од буџетот на Општина Струмица за 2020 година и во 2020 година да бидат реализирани на задоволство на граѓаните со потврдени резултати. Сите овие проекти секако се од особено значење, имајќи во предвид дека како иницијативи се произлезени од граѓаните на Општина Струмица и секако се проекти чија реализација значи решавање на одредени проблеми на граѓаните. Сите овие проекти ќе бидат реализирани, ќе бидат внесени во буџетот и ќе очекуваме нивна реализација. Меѓутоа, сепак, самиот форумски процес налага определување на три од најважните проекти и програми кои што во целост ќе мора да бидат реализирани во наредната 2020 година како одлука на граѓаните на Општина Струмица.